Слободен печат, демек толку сте слободни, а? Тука да гледам, таму ли на камерата? Добро, еве сега ќе кажам, слободен печат, демек толку сте слободни, а? 45-та или 68-ма, кога се ослободивте, а? Од каде ви се толку гости, демек на дрво ги берете, а, тука да доаѓаат? А еве кажете, кажете, дали од каде ви се, а? Во центар ли ги донесувате тука, како јас што сум на точката ставен во центар, а? Сите овие ексклузивни информации за слободен печат ќе ги дознаеме во новото интервју. Останете со мене, драга публико. Добро, види сега, пошто јас сум викнат овдека у слободен печат, еве, после толку време, прв пат гостувам, да не речам никогаш не сум бил, ама многу сте тоа слободни, бе. Ако можете, барем, што сте толку слободни, дај барем и мене ослободете, бе. Да се ватам малку таму од Маѓарска, па да дојдам малку да поразговараме тука со водителката Александра Бева. Шо е ова, бе? Слободен печат? Па мислам, не може тоа така. Кај сеа слободен печат, па сеа ќе ми зимате време да читам новини. Мислам, не може тоа така. Ајде, гоните се таму. Каков слободни печат, какви глупости, бакрачи. Ај, немој да ве шибнам сеа и камери се. Ај, бегај од тука. Слушај, Димитар, немој да ги фрлаш весниците, знаеш ли колку тони хартија се сечат дрвја за да се направи ова? Друг пат да не си го ова фрлал, затоа што ќе морам, како Брус Вилис, директно да интервенирам и таму што си се научил да се тепаш, ако ти влезам, ќе запамтиш кој сум и што сум. Па добро, јави сада. Само да. Ер углавном ме зову да честитам нешто овде во Македонија. Да честитам Нову годину. Така да, ево, нек вам е среќна 25-та година, шта да кажем. Па да будете и ви напредна земја како што е моја. Тамо за неких десетак година, шта ја знам. А ја ќе бити опет и за наредних 10, и 10, и 10. И ко зна. Можда би ме едино овој ваш Груевски смени. Он ме учио тамо за ДДВ економија, шта да радим и како. Сечи тамо, бре. И на крају, Ана Брнабиќ, која би исто тако честитала свим Македонцима Нову годину. И послушајте ово што вам је рекол наш председник Александар Вучиќ, тако да, волео би да се, волео би или волела би, свеедно, да се видимо. Хвала вам и пријатно.